Нивото на разговор на политичките партии во власта се сведе на препукувања кој колку раки пие во кафеана, а кој станал бог на македонската политичка сцена. Политичкиот брак, кој речиси 3,5 години функционираше меѓу Заев и Ахмети, сега пука по сите шевови. Вчера првиот човек на интегративците во интервју за албанска телевизија вели дека Заев е човек кој едно збори на едно место, а друго на друго место. Këto deklarata zoti Zaev, Заев ќе испие две-три чаши ракија пред митинг, па после се кае што рекол. Друго зборува по митинзи, друго мене ми кажува на состанок. Заев пак со одговор до Ахмети. И овој пат одговори за себе во трето лице. Ако некој не пие алкохол, Зоран Заев е да ја погоди работата. Човекот промашил комплет. Значи, Зоран Заев може со македонско вино, со домашна ракија да наздрави, ама под дејство на алкохол не сум бил никогаш пијан во животот. Вели не пиел алкохол, а кога се правдаше за бомбата, каде вели дека ќе собере сѐ што е шуто и рогато и ќе пушти низ вода, вклучувајќи ја и шарената револуција, кажа грешки се случувале по 2 часа седење во кафана. Секако, после 2 сата и 17 минути седење во кафана на слободен разговор, се случуваат грешки. Сум знаел секогаш да се коригирам и овој пат се коригирам, заради тоа што ниту сум го мислел тоа, ниту еве времето покажа дека сум имал некои ниту непријатности во работењето. Напротив, имавме одлична соработка, изработивме заедно многу за нашата земја. Изјавата на Ахмети за Заев и ракиите доаѓа неколку дена по оваа изјава, но сепак, иако имаат несогласувања, Ахмети вели дека за нив е подобро на изборите да победи СДСМ, но за тоа одлучувале гласачите.